Под мотото спортистите даруваат денеска, членовите на одбојкарскиот клуб Штип уга да даруваа крв во салата Јордан Мјалко во Штип. Оваа акција се реализира за прв пат оваа година, а тенденција е да прерасне во традиција која ќе се одржува секоја полусезона. Освен одбојкарите, можност да донираа има и сите спортски работници. Денес сме во спортскиот центар Јордан Мјалков, каде што се реализира крводарителска акција под мотото спортистите даруваат. Целта на крводарителската акција е да се соберат што е можно повеќе крвни единици и секако да се спасат многу животи. Крводарителската акција е во организација на одбојкарскиот клуб Штип УГД. За прв пат годинава се одржува акција од ваков тип и планираме да прерасне во традиција, односно најмалку еднаш во полусезона да организираме акција од ваков тип. Спортистите велат за нив дарувањето крв значи можност да се помогне некому, да се спаси нечиј човечки живот. И порано дарувале крв, но сега за прв пат тоа го прават во организација на нивниот клуб. Да покажем нашата обществена одговорност пред јавноста. Морам да напоменам дека членови од нашиот, односно играчи од нашиот клуб во минатото учествувале на вакви акции, учествувале на други хуманитарни акции како волонтери и така натаму. Така што еве после нели 5-6 години од постоењето на нашиот клуб, ова е прва наша акција и се надевам дека ќе прерасне во некоја или традиција или мислам организација на во секоја година. Па за мене дарување на крв значи шанса за некои други што имаат потреба од крв. Ова чест ми е задоволство што учествувам на ваква акција. Се надевам дека другите спортски колективи ќе земат пример и се надевам дека тоа ќе прерасне во традиција. Да се соберат што е можно повеќе крвни единици беше денешната цел на крводарителската акција, да се покаже хуманоста на дело и да се спасат човечки животи.